Вкупно 66 ученици спортисти аплицира на јавниот повик што го распиша Општина Штип за доделување стипендии на млади спортисти кои се активни во индивидуални, колективни спортови во машка и женска конкуренција. За таа цел беше формирана петчлена комисија која ги разгледа сите доставени пријави, согласно однапред утврдени критериуми, со бодување што ги опфаќаше успехот во образованието и спортските резултати. Беше утврдено дека 41 ученик спортист ги исполнуваат условите да добиваат месечна стипендија од страна на Општина Штип. Стипендиите ќе се доделуваат во текот на 12 месеци, се распределени така што 11 спортисти ќе добиваат по 3000 денари месечно, 21 спортист по 4000 денари месечно, седум спортисти по 5000 денари месечно, еден спортист ќе добива по 6000 денари и еден спортист ќе добива стипендија од 7000 денари месечно. Преку оваа мерка, Општина Штип директно ги поддржува младите талентирани спортисти, придонесувајќи за нивниот понатамошен спортски и личен развој. Право на аплицирање има учениците од основните и средните училишта од Општина Штип и кои се жители на Општина Штип. Оваа мерка Општина Штип ја воведе за прв пат, истата се покажа како многу важна за младите спортисти кои се решија да аплицираат на истата, со што се потврдува приматот зошто Штип е европски град на спортот.